Најголем страв. Висина. Прв бакнеж. Уф, многу рано, седум, осум. Дали имаш изневерено во врска? Да. Најголема лага која си ја кажал некому? Не лажам. Најголема лага што имаш слушнато за себе? Дека сум кренат. Што би правел да си спротивен пол на еден ден? Би имал сексуален однос со самиот себе си. Последна работа што ја имаш гуглано? Уф, мора да проверам, појма немам. Нешто сум префрлувал преку WeTransfer, тоа е последното на Google што ми излегло. Последна порака што ја имаш испратено на Инстаграм? На Инстаграм? На тебе. Освен на мене. На Ивона сум им пишал дека ќе ѝ ѕвонам кога ќе завршам со ова снимање, затоа што треба да идеме да трчиме. Постои ли љубов на прв поглед? Не постои љубов, постои симпатија. Секс за една ноќ, да или не? Да. Нудистичка плажа, да или не? Да. Прво пијанство. Исто многу одамна, осмо оделение, така. Три карактеристики на идеален партнер. Лојален, One hour later. Верност, валјда. И хумор. Три работи што би ги сменил кај себе. Преголема емпатија, тоа би го променил. Би променил приврзаност за луѓе, односно посесивност, и би променил сериозноста кон животот. Декриминализација на марихуана, да или не? Да. Од 1 до 10, колку беше искрен во овој разговор? Од 10.